Во Центарот за култура Бели мугри во Кочани беа изложени ликовни дела од Меѓународната детска ликовна колонија Лазар Софијанов од Кратово 2012 година. Присутните ги поздрави директорот на Центарот за култура Лазар Софијанов од Кратово. Денеска во Центарот за култура во Кочани се изложени, тоа се дела од деца, детски творби, а тоа се од Меѓународната детска ликовна колонија Лазар Софијанов од Кратово, што се одржа од 11 до 18 јуни 2012 година. Како и секоја година, и оваа година темата е староградска архитектура на градот Кратово, старите мостови, стари куќи и старите одбранбени кули. Учесниците на детската ликовна колонија имаат потполна слобода во своето изразување, во техниката, значи имаат потполна слобода во своето изразување. На изложбата учествуваа и ученици, членови на ликовната школа од Домот на културата од Кочани, кои се претставија со прекрасни ликовни дела. Се претставив со секој учесник имаше задолженост да нацрта по две платна. Едното имавме задолженост да нацртаме стара архитектура, да претставиме на платната. Јас се претставив со мост, со стар мост од градот Кратово и со уште една стара градба. Ликовната изложба ќе биде отворена 10 дена, почнувајќи од денеска, и ќе биде достапна за сите заинтересирани граѓани.